Почитувани гледачи, ова е светот денес на Тира. Еве што ќе гледате во најновото издание. Започна полагањето на државната матура. Гасеници ја нападнаа шумата во Демирхисарско Грнчари. На секои 6 секунди во светот умира по еден човек поради пушење цигари и употреба на тутун. Во Турција со протести се одбележува годишнината од случувањата во паркот Гези. Денес во сите средни училишта во земјата се спроведе тестирање по мајчин јазик за државната матура. Полагањето на државната матура се одвива без проблеми, информираа денеска од Министерството за образование. Процесот на полагање државна матура започна денеска наутро и се одвива според предвиденото, без било какви пречки или застој во целата држава, информираа денеска од Државниот испитен центар. Вкупно 18.370 пријавени кандидати во учебната 2013-2014 година денеска полагаат мајчин јазик, прв од четирите матурски испити, необходни за продолжување на образованието на некоја од високообразовните институции. Годинава матурантите полагаат согласно новиот концепт за државна матура, односно така наречениот 1+2 модел, кој предвидува полагање 3 екстерни и 1 интерен предмет. Покрај мајчиниот јазик, кој е задолжителен екстерен предмет, кај другите 2 екстерни предмети постои можност за избор. Првиот се избира од 2 општообразовни наставни предмети, и тоа математика и странски јазик за учениците од гимназиско и средно срушно образование, односно странски јазик и естетика или филозофија за учениците од средно уметничкото образование. Кај вториот екстерен предмет со право на избор ученикот одлучува од понудената листа на предмети од општествената и природната група, информира министерот за образование и наука Спиро Ристовски. На 11 јуни матурантите ќе полагаат англиски, француски, германски или руски јазик. На 13 јуни математика, естетика и филозофија, а на 16 јуни испитите по хемија, физика, биологија, историја и бизнис. Гасеници ја нападнаа шумата во Демирхисарското село Грнчари. Жителите апелираат до надлежните да им излезат во пресред за да ја испрскаат шумата со цел да го зачуваат она што остана. Весна Шеровска. Во Демирхисарскиот регион, во местноста вика на Грнчари, на масивот на Плакенска планина и делот помеѓу селата Слепче, Лесково и Мренога, дабова шума нападната од гасеници. Жителите од овие села стравуваат од проширување на овие инсекти да навлезат и во селото Мренога, а штетите ќе ги трпат земјоделските посеви. Гасеници, кои се проширија пред 2 месеци, 3 некаде има, и голем дел селата зависат од шумата. И проблемот е со околината на Мренога, Вирово, Слоештица, што дабовата шума 80% е нема, лисијата ги нема, постои опасност за да се исуши. Со тоа никој ништо не преземат. И постои опасност да на кон селото и може да настрадат олошките, јабокници, сливи, така. Ова се случува поради благата зима, велат жителите. Пуваме оти, зависиме од шумата, таму печурки бараме, таму то живееме. Со ќумур се занимават селото. А дрвата, штом се исуши шумата, нема онакво, нема што да се приход да има. Така. Ние како посебни индивидуалци не можеме да преземиме ништо против ова, не можеме да ги земеме пумпите рачни што берат 10 литри вода и да испрскаме цела шума. Народово селата, околните села живеат од печурката, не можат да поедат, да наберат ни печурки. Што ми излезат се нападнати, се враќаат со чашање, со такви работи. Мренога се наоѓа на централниот дел на општина Демирхисар во долината на Бојшка река. Источно од селото се наоѓа Ридот и Линица, западно од него Плакенска планина, а на север од селото долината на Бојшка река се отвара за да направи пат да се влее во Црна река. Мренога се наоѓа на 19 километри северозападно од Демирхисар. Селото е ридско на надморска височина од 760 метри. Чичко Флорин Момировски од селото вели дека вакво нешто не памети 20 години. Ти ги седа ормаро, ти ормаро го сеќа, ти кој кој се не вода сметка, тоа е. А беше едно време вака, исто ги спрска, прекина да немаше гасенци. Ја не сум чараше и 80 години. Треба да ги спрскат, ти се стопанат, а не го прскат. Не можем да влезем во шум, ги од гасенци.
20 години има сигурно. Има. Знам, исто вака вриеше гасеници. Испрска, ништо не остане. Жителите од село Мренога апелираат до надлежните институции да им излезат во пресрет и подхитно да ја испрскаат чумата за да ги уништат овие гасеници. И баравне спас, јате вие сте понудивте, мислам со молба наша, нешто ако може државата преку институциите да преземе, ние толку бараме. Инаку Дабот, покрај природната вредност со која се одликува, представува и значаен дел и од културно-историската целина на овој простор, бидејќи истата е дел од дворното место на манастирот Свети Атанас. Основната цел за заштита на овој локалитет е зачуваноста на стеблата како исклучиво репрезентативни примеруци со големи димензии и старост, како и нивната поврзаност со природата, историската и духовната традиција. Од тие причини неопходно е во иднина да се превземат сите заштитни мерки кои на оваа состина ќе ја овозможи подолгорочно зачувување и обстанок, а истовремено да се спречат сите активности кои директно или индиректно можат да предизвикаат загрозување на природноста на локалитетот. Вреднувајќи го природното значење на локалитетот, жителите предлагаат посебна заштита како природна редкост. Денешниот 31 мај е светски ден против пушењето. Светската здравствена организација подсетува дека на секои 6 секунди во светот умира по еден човек од пушење цигари или употреба на тутун. Речиси 30% од граѓаните во Македонија се пушачи, а според резултатите од студијата за здравствените работници, секој трет лекар во државата е пушач. Сепак превалинцата на пушење помеѓу лекарите во Република Македонија изнесува 29% во однос на 1999 година, кога беше утврдена стапка од 42%, што представува намалување од 30% во период од 14 години. Светската здравствена организација подсетува дека на секои 6 секунди во светот умира по еден човек од пушење цигари и употреба на тутун. Ова е причина за смрт на 700.000 граѓани на Европската унија секоја година. Еве што ќе гледате во продолжение на вестите. Со протокол ќе се унапредува ургентната медицина. И останате се одржени по кратката пауза. Вашето мислење нам не е важно, затоа што Дера телевизија е на страната на гледачите. Искажете ги вашите ставови на нашиот веб портал dera.mk. Прашањето за оваа недела гласи: дали ХАРП систем одвлијае на невремето на Балканот? Да, не. Немаме доволно информации за овој систем. За резултатите од анкетата читајте на tera.mk или гледајте во вестите на Tera телевизија. Македонски и бугарски академици се подготвени заеднички да го одбележат Илинденското востание. Следниот чекор од соработката помеѓу Македонската и Бугарската академија на науките и уметностите би било заедничко одбележување на Илинденското востание на ниво на академии. Вчера во Скопје на деновите на Бугарската академија на науките во Ману, Владо Камбовски и Стефан Воденичаров заеднички констатираа дека единствениот пат на градење доверба се соработката и отворените разговори, како и тоа дека притолкување на историските теми треба да се гледа исклучиво на фактите. По заедничко дочествување на Ману и Бан на делото на светите Кирил и Методи во Софија, академиците сега велат дека се подготвени на сличен таков потек за заедничко славење на Илинденското востание. Со протокол ќе се унапредува ургентната медицина во Македонија. Национален протокол за ургентна тријажа е изготвен по примерот на оној кој што се користи во Соединетите Американски држави, но и во голем број врвни ургентни центри низ светот. Министерството за здравство подготви протокол за ургентни состојби или ургентна тријажа, што ќе представува водич по кој вработените во ургентните центри ќе постапуваат во случаи кога се носат пациенти за итни состојби, преземање соодветни активности за нивно спасување. Министерството за здравство подготви протокол, што ќе представува водич по кој вработените ќе постапуваат во ваквите случаи, информираше денеска министерот за здравство Никола Тодоров. Тој информираше дека нацрт верзијата на протоколот е ставена на веб страната на министерството
Министерството и ќе биде достапен за стручната јавност во следните 10 дена со можност да се надокрадува и надополнува. Се работи за национален протокол за ургентна тријажа во согласно со стандардите на најразвиените светски здравствени системи, кои ќе служи за обука на медицинскиот персонал вклучен во Националниот центар за ургентна медицина со цел подигнување на квалитетот на ургентната медицина во Република Македонија, вели Тодоров. Националниот протокол за ургентна тријажа е искотвен по примерот на протоколот од ЕСИ алгоритмот, кој представува најчесто користен алгоритм за тријажа на ургентни состојби во Соединетите Американски држави, но и во голем број врвни ургентни центри низ светот. Со негова примена, вели министерот, се овозможува соодветна проценка кои ресурси треба да бидат веднаш алоцирани според акутноста на состојбата на пациентите, односно се овозможува прецизно алоцирање на потребните ресурси во потребното време. Нареди изборот светски вести. Во Турција со протести се одбележува годишнината од случувањата во паркот Гези. И за состојбата во Украина по кратката пауза. Телевизијата која е на страната на гледачите, од сега и на вашите паметни телефони. Секојдневно преку 300 информации во Актуел, Свето денес, ритамот на градот, Спорт Рапорт, забавниот сервис на Тера. Читајте и гледајте Тера на мобилен. Соединетите Американски држави ја обвинија Кина за дестабилизирачки постапки. 12 мина загинаа при експлозија на бомба во Афганистан. Во Турција со протести се одбележува годишнината од случувањата во паркот Гези. Американскиот секретар за одбрана Чак Хегел ја обвини Кина за дестабилизирачки постапи во Јужното Кинеско море и предупреди дека Вашингтон нема да затвора очи доколку е загрозен меѓународниот поредок. Истакнувајќи ги обврските на САД кон сојузниците во Азија, Хегел побара решавање на меѓународните спорови по мирен пат. Тој викендов учествува на безбедносната конференција во Сингапур, каде Кина е представена од воена делегација на високо ниво. Кина изминатите неколку месеци презеде дестабилизирачки еднострани акции во Јужното Кинеско море, нагласи Хегел пред присутните министри за одбрана, воени представници, дипломати и експерти за безбедност на конференцијата која се одржува секоја година. Тој го обвини Пекинг дека им го ограничува пристапот на Филипините до гребинот Скарборо, додека се обидува да присвои територии на различни локации и дека постави нафтени платформи во водите околу кои се води спор со Виетнам. Хегел додаде дека САД нема да заземаат ниту една страна, туку се против употреба на заплашување, присила или закани со цел насилство, за да се оствари право на територии кои се предмет на спорови. 12 луѓе загинаа, најмалку 5 мина се повредени при експлозија на бомба во афганистанската провинција Газни, соопшти Афганистанското министерство за внатрешни работи. Според податоците на локалната полиција, експлозивната направа била поставена под автомобил во свадбена колона. Повеќето од жртвите се жени и деца. На местото на инцидентот веднаш пристигнале медицински возила. Полицијата предупреди дека бројот на жртвите би можел да биде и поголем. Засега никој не презеде одговорност за терористичкиот напад. Илјадници луѓе денеска пристигнаа на протестите во централниот дел на Истанбул поради одбележувањето на годишнината од демонстрациите во паркот Гези, кои прераснаа во бунт против владата на премиерот Реджеп Тајип Ердоган. Турција претходно ги зајакна безбедносните мерки. Илјадници полицајци се распоредени на плоштадот Таксим во центарот на Истанбул. Турските медиуми јавуваат дека околу 25.000 полицајци, како и десетици камиони со водени топови и оклопни возила се распоредени во градот. Премиерот Реджеп Тајип Ердоган ги повика младите да ги игнорираат повиците за одбележување на годишнината од ланските протести, кои избувнаа поради плановите за реконструкција на паркот Гези во Истанбул, а се претворија во антивладини протести. Денеска се очекуваат протести во Анкара, Измир, Антакија, како и во неколку други градови. Едно дете е рането во борбите кои траеа цела ноќ и цело утро во предградието на Донец и во селото Авдиевика. Девојчето е префрлено во болница каде лекарите се борат за нејзиниот живот. Судирите на аеродромот во Донец во меѓувреме се завршени. 13 припадници на сообраќајната полиција во украинскиот град Војлин добија отказ откако одбиле да учествуваат во операциите на југоистокот на земјата. Во соопштението на украинското министерство за внатрешни работи се вели дека полицајците одбиле да ги исполнат
спазуваат законските украински прописи. Околу 2.500 луѓе се собраа на площадот Ленин во центарот на Донецк, протестирајќи за поддршка на мир со знамињата на самопрогласената Донецка народна република и скандирајќи Русија. Пред учесниците се обрати председателот на Врховниот совет на Донецката народна република Денис Пушилин. Тој нагласи дека најважно е за проруските сепаратистички сили да се обезбеди заштита на децата кои се наоѓаат во зоната на војните действија. Се организира нивно евакуирање во кампови на Крим и во Русија. На прашањето кога на територијата на самопрогласената република ќе биде воведена рублјата, Пушилин одговори дека тоа ќе се случи во блиска иднина. Што е тоа ХАРП систем и како тој влијае врз климатските промени? Оливера Михајловска. Секојдневно сме сведоци на чудни климатски промени. Некаде овошките созреваат порано. Земјата на одредени места се суши во зима, додека во лето се забележани ниски температури. Се случуваат урагани, земјотреси, се појавуваат невообичаени појави на небото, а последен удар се поплавите кои зафатија огромни површини во Србија и Босна и Херцеговина. Кој е одговорен за овие климатски промени? Природните процеси, човечката активност или можеби тајните научни проекти? Многу истражувачи се повеќе се уверени дека виновникот за поплавите е ХАРП системот. Српскиот професор Велимир Аврамовиќ изјавил дека по поплавите ќе следат земјотреси во регионот. Тој смета дека поплавите во Србија биле предизвикани од ХАРП системот, зошто не врнеле дождовни капки туку како од небото да течела вода. По ваквото тврдење во Албанија имаше неколку помали потреси во Босна и Херцеговина, во Егејското море и на други места. Опремата на ХАРП системот се наоѓа во една пустина во Алјаска на површина од 13 хектари, каде што се поставени голем број на уреди со чинети од 180 антени и 6 генератори, чии капацитет е повеќе од 3 милиони вати. Иако оправдувањето на американците е дека антените се користат за проучување на атмосферата или пак за користење на воени цели, системот се користи за испитување на празнините над површината на земјата, попречување на радиокомуникации во одредени области, па дури и уништување на сателити, ракети и авиони. Исто така познато е дека ХАРП системот ја менува хемиската структура, температурата и влажноста на повисоките слоеви во атмосферата, влијае врз климатските промени и врз функционирањето на човечкиот мозок. Доколку се поставени на пониска фреквенција, зрачењето во овие атмосфери не само што предизвикува главоболки и зашеметеност, туку и рак и стерилитет кај мажите. Овој проект бил дело на Никола Тесла, кој сакал да направи моќно оружје со кое би ги уништувал воените бродови од голема оддалеченост, при што сметал дека би спречил започнување на вооружени конфликти од поголеми размери. Сепак, уште пред да се започне проектот, Пентагон признал дека постои можност за манипулирање на временските услови. Уште во 2005 година, американската војска соопштила дека тие ги контролираат маглите и олуите на земјата преку ХАРП системот, но и дека неговите трансмитери поставени низ целата планета се користат за воена комуникација и шпионажа, но нема никакви докази дека ХАРП системот е создаден за воени цели. Бившиот физичар Бен Ливингстон тврди дека Пентагон го користел овој систем уште во Виетнам поради кој се создавали урагани. Подоцна во 2007-та, бивш американски министер за одбрана Вилијам Коен изјавил дека американската војска се впушта во еден екотероризам кој може да влијае на климата преку електромагнетни бранови. Овој податок е опасен по животот на луѓето кои живеат во близина на местото каде што се поставени системите. Во 2009-та година во селото Белјина, кое е далечено околу 50 км од Белград, поставена е антена дел од ХАРП системот. Антената требало да се постави уште во 1999 година, кога Милошевиќ бил се уште на власт, но тој категорично го одбил ова барање од американците, а истата година започнало и бомбардирањето во Србија. Па дали се работи за некоја случајност или не, се уште не е откриено. Неодамна Никола Алексик, пресилател на еколошкото движење на Нови Сад, изјавил дека граѓаните на Србија не се свесни на каква темпирана бомба живеат. ХАРП системот многу влијае врз човечката психа и климатските промени. Всушност системот ги раслојува атмосферските слоеви кои не штитат од многу космички зрачења и токму поради тоа се јавуваат проблеми во климата, во здравјето на луѓето, кај животните и растенијата. Деновиви во општина Могила се донираше за настраданите од поплавите на Балканот. Весна Шеровска. 6710 жители од 23-те населени места од општина Могила се вклучија во хуманитарната акција за помош на настраданите од поплавените подрачја во Србија, Босна и Херцеговина и Хрватска. Имавме хитна седница со Советот и председателите на местните заедници кои што се вклучија индивидуално, значи сите граѓани во општината,
кој колку што може да придонесе, значи, за ова, би рекол, катастрофа што се случи во соседството. Општина Могила, јас како началник и советот на Општина Могила, значи, ќе донесе, и вработените во општината, ќе донираат средства на жиросметките, кои што се тие донаторски сметки во Србија, Босна и во Хрватска. Тоа е еден мал придонес, би рекол, едно мало, мало сочувство кон оно што му се случи на луѓето, она трагедија. Значи, никаде не треба да се случи оно што се случи таму. Се донираше оно што им е најопходно, со цел да им се помогне на луѓето погодени од оваа катастрофа. Таа катастрофа, додава градоначалникот, е непогода која што ќе се чувствува во тие региони подолг временски период. Па најчесто се донира, значи, прехранбени производи, тестенини, макарони, пелени, хартија, вода за пиење, она, значи, што е најнеопходното во овој момент да се транспортира. Пошто со облека, со овие работи, со тешко е околу транспортот, и тоа ни беше кажено од Црвениот крст, и владата, значи, предупреди да се даваат оние неопходни работи кои што можат поефикасно, полесно да се транспортираат до одредените места. Пошто знаеме ние во Пелагодина кога ќе се случи една мала поплава, што значи за нас земјоделците, за општината, дека таа штета тешко можеме да надоднадиме со наредните 3 години кои што ќе бидат добри години, а камоли да се случи на таква катастрофа, знам дека далеко сечни ќе бидат последиците од таа работа. Собраните средства Општина Могила ги достави до најблискиот пункт на Црвен крст со цел да бидат препратени во загрозените подрачја. Денеска 170 надпреварувачи од Белигата во гимнастика учествуваа на републички надпревар. Оваа година, значи, некаде во март месец, учествувавме на светскиот куп што беше одржан во Словенија. И таму не представува двајца гимнастичари на Друштвото за гимнастички спортови Партизан Битола, и тоа Иван Крстевски и Дино Бошњак. Тие остварија добар резултат со оглед на тоа што таму беа учеснички земји негде околу 134. Ние го завзедовме Дино Бошњак 78-то место, додека Иван Крстевски беше доста подобар, негде на 70-то место. Тоа докажува дека гимнастиката е препознатлива веќе и со одржување на оваа лига, Б лига, што е денеска, што е во Битола, бидејќи јас би го поправил малку под паролот, имаме ние денеска 171 надпреварувач, што е огромна цифра и прав рекорд, што значи дека веќе младите се враќаат во салите, во гимнастиката. И затоа со гордост можам да кажам дека првпат после 22-3 години колку што се самостојување имаме наш представник на олимпијада, па ќе видиме да му посакаме успех и сите тренинзи што ќе се одржава во соседните републики како Романија, Бугарија ќе биде покриено од Олимписки комитет. На 21-ви ќе се случи од А лига надпревар, каде што ќе има што да се повеќе прикажи, бидејќи од Б лигата веќе тоа е базата, каде што преминуваат квалификацион надпревар, каде што преминуваат во А лига. Значи во А лигата се поспремните гимнастичари, тоа ќе го видиме, значи после тоа имаме уште два надпревари, кој ќе влезе во квалификациите, после оди на надпревар и ќе биде севкупен победник. Фудбалерите Мартин Мирчевски и Буби Димевски ќе се усовршуваат на обуки во Италија. Кој се надеваме доста успешен, особено што реперни се играчите кои учествуваа, кои што достојно се представија самите себе, ги представија сите школи кои беа во позадина од страна на техничкиот дел. И особено ни се репер, родителите и јавност околу која, иако може имавме скептицизам, ја завршивме работа на високо ниво, му искрено да кажам дури повеќе од очекуваното. Онака како што најавивме пред еден месец, значи истото ова место во хотел Рустико, значи дека ќе бидат избрани двајца селектирани најдобри фудбалери по вкус и по потребите на младинската школа на Емполи, или во случајов селекторот беше еден од нивните скаути, Луис Помареш, по моментално директор на Italian Soccer Management, фудбалска академија која е во Перуџа и која ќе работи овие работи за надвор од Италија, токму за Емполи. Така да, фудбалерите од мојата лева страна, Мартин Мирчевски и Боби Думевски од мојата десна, се тие избраните кои ќе не представуваат, да речеме, лично себе, како идни фудбалери, професионалци во Италија, а и понатаму, нели, глобално, по-широко гледано, Битола и Македонија.
Уште еднаш во името на организацијата на Спорт Талент да му посакаме успешно представување на 20 избрани млади таленти, млади фудбалери, да му посакаме добро представување и на утринските тренинзи и на попладневните надпревари, каде што ќе присуствуваат, значи, повеќе скаути, повеќе представници од различни клубови од Италија, може би од светот. Така што голема благодарност до нивното залагање и до сите кои што помогнаа да се одржи овој голем настан. Наредете временската прогноза за следните денови. Какво ќе биде времето утре во Европа? За времето утре на Балканот. Како ќе биде времето утре во Македонија? Следува временската прогноза за времето утре во регионот. Какво ќе биде времето утре во Битола? Следува временската прогноза за следните денови во Битола. Какво ќе биде утре времето во Ресен? Следува временската прогноза за следните денови во Ресен. Евеа прогнозата за времето утре во Прилеп. Какво ќе биде времето во наредните денови во Прилеп? Како ќе биде времето утре во Кичево? Следува временската прогноза за следните денови во Кичево. Почитувани гледачи, тука е крајот на вестите. Довидување.